Ми смо аплицирали за проекат. Ние аплициравме за проект кој што има за цел зајакнување на капацитетите на младите луѓе во Србија, Македонија и Црна Гора. И во соработка на младите од Белград, Никшич и Прилеп. Очекуваме тие да бидат една поубава приказна на регионот, која што ќе ги победи сите предрасуди, сите проблеми и сите недоразбирања кои што постојат. Нашите очекувања веќе првиот ден се надминати. Ние бевме загрижени дали младите од Белград, Никшич и Прилеп ќе се разберат добро како граѓани кои што треба да градат општество на здрави принципи. Тие толку се здружија, се засакаа и создадоа прекрасни пријателства. И мислам дека проектот, кој што е под покровителство на Регионалната канцеларија за соработка на младите, Рајко, ја остварија својата цел во таа смисла, дека овие млади луѓе ќе градат едно поубаво општество, кое што ќе се темели на разбирање, љубов и почитување на различните култури без никакви предрасуди. Она што се работеше интензивно овие веќе денеска е петти ден од оваа прва фаза на проектот, тоа беа учење на драмски техники, драмски стратегии, односно главната цел беше како учениците да ги натераме да размислуваат на еден малку поинаков начин. Како производ на овие шест дена, овие интензивни работилници, би требало да биде она претстава која ќе произлезе во наредниот период. Само да нагласам дека овој така наречен камп во Прилеп е само првата фаза од овој проект. Втората фаза на проектот е замислена да биде, односно ќе се оствари крајот на јуни месец, со тоа што трите училишта имаат цел да направат една претстава за која немаме претходно подготвено сценарио, односно тоа е што децата сами треба да го подготват на она да биде нивно гледиште од како производ на поминатите работилници. Ја сам презадоволна, презадоволна сам. Јас сум презадоволна од нашиот почеток. Презадоволна сум од учениците и наставниците домаќини тука во Прилеп, како и од нашите партнери од Белград, од Геолошко-хидрометеоролошкото училиште Милутин Миланковиќ и претставниците на База Арт, кои се уште еден наш партнер од Белград. Тоа е здружение на уметници и тие се тука да ни помогнат сето ова да се одвива во најдобро можен ред. Да нам помогну да се Овој проект нас ни помогна да ги споиме различните култури, различните јазици, исто така да ја споиме уметноста и љубовта кон театарот. Мислам дека овој проект ни донесе на сите нас по нешто, на некого помалку, на некого повеќе, но воглавно овој проект ни донесе многу поголеми искуства, ни донесе знаење, грешававме, учевме едни од други. И мислам дека што е најважно од се, стекнавме големи пријателства, кои што се надеваме дека ќе опстојат и ќе се одржи контактот. Задоволен сум премногу од ова, бидејќи ги надмина сите мои очекувања, меѓу другото, се разбира, разликите, како што и спомна и Лора, се една од главните причини на овој проект што настана и како ние да го истакнеме тој внатрешен глас, бидејќи најчесто рушител на сите сонови е внатрешниот глас што останува и не е доволно истакнат меѓу општеството и не застануваме зад него. А овој проект заедно со глума и уметност ќе ни помогне на некој начин понатаму да станеме подобри личности и лидери и да му помогнеме снегашниот свет. Задоволен сум заради тоа што стекнавме нови пријателства, кои што никогаш нема да заборавиме.